Новинарските истражувања и партиските обвинувања за сделката која партискиот донатор на ДУИ, Еуровија, ја доби за преуредување на салата Борис Трајковски за министерскиот состанок на ОПСЕ, за министерот за надворешни работи и партиски подпредседател Бујар Османи спаѓаат во лов на вештерки. И навистина овој лов на вештерки е окей. Знам, може да се нападне ДУИ, може јас, може Министерството, но не може толку штета на државата во најкритичен момент на основа на шпекулативни изјави. Тој уверува дека тендерот поради ниската цена морал да заврши со победа на Еуровија, партискиот донатор. Но ни два дена по информацијата на Телма за два крупни законски прекршоци на тие донации од Еуровија и Елмедина Деми за ДУИ, Бујар Османи како дел од партијата не открива зошто Мала Речица ги прифатила законски недозволените донации од фирма која во моментот имала тендери со државата и од лице кој ја дало 6 пати повеќе од законскиот максимум за донацијата. Подпредседателот на ДУИ тврди дека не знал за донацијата, ама иако не знал, поради нешто се исплашил од јавни реакции кога ја видел тендерската победа на Еуровија. Знам дека не ви се верува, но верувајте дека јас од медиуми дознав дека компанијата е донатор. Не бев среќен кога ми го донесува извештајот за рангирањето, бидејќи ги очекував овие реакции и никогаш не би ставил дамка на најважниот настан во историјата на оваа држава. Предлогот сега му е целосна забрана на партиски донатори да учествуваат на тендери. Дајте да донесеме закон веднаш во кој што партиите кои што донираат на политички партии не смеат да учествуваат на тендери. Еве, ако прифати опозицијата, ако прифатат останатите политички партии, компаниите, да. Но тоа не е алиби за веќе претходно сторените прекршоци. За сличен прекршок, донација од фирма која има државни тендери, ВМРО ДПМН во предметот Талир беше првостепено осудена со одземање на нивното партиско седиште. Сега од Билата палата обвинуваат за прекршување на истиот законски член и повикуваат на одговорност затоа што според нив фирмите блиски до ДУИ секогаш обезбедуваат преференцијален третман на пазарот. Покрај фактот што фирмата е во собственост на внук на поранешен функционер на ДУИ, покрај фактот што истата оваа фирма има добиено и многу други државни тендери, особено важен е фактот што токму Еуровија Дуел се јавува како најголем донатор на ДУИ, со донација надвор од законски дозволениот лимит. Во Законот за финансирање на политички партии предвидени се прекршочни казни доколку не се пријават вакви дела. За донаторот се парични казни, додека за партијата која не ги вратила парите, казната е да нема прилив од буџетот една година. ДУИ веќе во мај доби околу 680 000 евра од буџетот кој го полнат граѓаните. Но во законот не е јасно наведено кој треба да ги казни партиите за вакви прекршоци.